убавите жени. Убавите жени во мојот народ. Тие брзо прецутувале, како цут од кајсија, како мајски јоргован. О, неправда! Тие им припагале на неизбраните мажи. Нивните коси дење, сплетени во прцлиња. Ноке распуштени по градите и колковите. Нивниот постап на препелица набрзо го сопинала унечка. Нивната младост поминувала како мирис на липа што го одвеа ветрот. Набрзо тие седнувале на порта со наведната глава и издадени коленици со нечујна издишка. Убавите жени, несрекните жени, тие брзо прецутувале, како цут од кајсија, како мајски јоргован.